Поголемиот дел од улиците во Тетово немаат хоризонтална сигнализација. Тоа ги доведува пешаците во опасност со оглед на фактот дека во Тетово постојано има сообраќаен метеж, а бојата на пешачките премини веќе подолго време е избришана. Од секторот за сообраќај велат дека повторно е отворен тендер за компанија која ќе работи на обнова на хоризонталната сигнализација. Јас знаем дека и свесен сум дека моментално и не може да се обележат улиците со хоризонталната сигнализација, меѓутоа, тоа е тоа. Тоа е работа на одсекот за тендерската документација. Од секторот за сообраќај информираат дека веќе има и компании кои ќе бидат ангажирани за одржување на вертикалната сигнализација во Тетово. За одржувањето за семафорите е фирмата Електрософт, а за вертикалната сигнализација, значи за знаците е Виа Сигнал. Значи, се очекува која фирма, кој ќе го добие тендерот за хоризонталната сигнализација. Меѓутоа, кажувам дека сега веќе времето не ни дозволува да ги обележуваме улиците. Освен пропаднатите два тендери за компанија која ќе се грижи за хоризонталната сигнализација и отворањето на трет тендер, проблем заради кој се одложува обновата се и временските услови и студеното време, информираат од секторот за сообраќај.